на такви работи. Да, се враќаме во студиото, како што кажавме, тука е професорот Владо Спиридонов, доктор по метеоролошки науки. Професоре, добре дојдовте во студио 10. Благодарам за поканата, навистина чест ми е да гостувам вашата телевизија. Ке зборуваме за метеорологијата, ке зборуваме за климата, за климатските промени, за сето она, всушност тоа е нешто што се случува околу нас, што го имаме, но и за она што не очекува, бидејќи слушаме многу информации, слушаме многу анализи, подобро е вака еве да имаме некој кој е компетентен и стручен во таа област за малку да ги објасниме по-суштински работите. Професоре, она што е најактуелно, тоа се климатските промени. Нешто што го слушаме цело време како фраза, ајде да речеме, но што во суштина значи тоа? Што се тие климатски промени? Што имаме и што може да очекуваме? Да. Иако изгледа дека тоа е фраза и често ја користиме, значи во сите, да речеме, можни околности, сепак климатските промени се реалност. Значи постои евиденција на основа на мерењата. Значи мерењата кои што се спроведуваат на целата планета, а за кои што се задолжени метеоролошките институции ширум светот, дека во последните 100 години температурата на планетата, просечната, значи средна температура, е зголемена за повеќе од 1,5 степени. Тоа е премногу за климатскиот систем и затоа истиот, кој што е многу сложен, значи составен од повеќе компоненти, е нестабилен. Кога климатскиот систем е нестабилен поради ова глобално затоплување, пред се како користење на јаглен, газ и нафта, односно фосилни горива, тоа е првенствената, односно примарниот фактор за климатските промени, тоа се тие антропогени влијанија, и како резултат на тоа климатскиот систем значи е пореметен, содржи повеќе енергија во атмосферата, позагреане и на тој начин се рефлектира со сите оние последици што се случуваат на планетата и на природната животна средина. Вие кога велите 1,5 степени, тоа некако не звучи многу вака на лаик, нели? Дека е некоја голема промена, но велите дека всушност е голема промена. Сега ќе ви објаснам, можете ли да не објасните да направиме разлика. Да. Во претходната геолошка епоха на планетата, значи, во холоценот, температурата на планетата се менувала за 20.000 години само за десетици од степен. А сега погледнете, за 100 години 1,5 степени. Тоа е премногу за овој климатски систем. Едноставно, пореметена е она енергетска рамнотежа. Атмосферата на околната планета, таа непосредна тенка обвивка која што е околу планетата и како резултат на силата на гравитација се држи околу неа. Тоа е оној воздух што го дишеме и така натаму. Тој се состои, значи, од стандардни гасови, кои што се користи, значи има нитроген, кислород и аргон, меѓутоа и од променливи гасови. Но како резултат на влијанијата на оние стакленички гасови, пореметен е исто така и хемискиот состав на атмосферата, бидејќи пред се поради стакленичкиот, најизразениот стакленички газ, тоа е CO2, кој што е стабилна молекула и тешко се отстранува од атмосферскиот слој. Се враќа дополнителна енергија назад согласно основните физички закони кон земјата и на тој начин нашата планета добива повеќе топлина отколку што би требало. И затоа сега како резиме на вашето прашање дали е 1,5 степен премногу, тоа е премногу и токму затоа се овие протоколи сите ратификувани и нашата држава има ратификувано протоколи од Кјото, Парискиот и така натаму, да се обидеме да се задржиме на 2 степени до средината, некаде до 2040-2050 година, за да престанеме со емисија на стакленички гасови и да едноставно преминеме кон алтернативни извори на енергија. Воспротивно, согласно оние климатски проекции што постојат од научниците широм светот, се предвидува дека до крајот на овој век, ако не се стопира овој процес, температурата
Па еве во Македонија, да кажеме, би одела и над 5 степени повисока температура, што е премногу. Што би значило тоа во пракса? Еве, можеме ли да објасниме? Па во пракса тоа би значило дека ние ќе треба да се адаптираме, значи нашата држава и сите држави, значи во светот, бидејќи не е тоа секаде рамномерно, значи тоа загревање и така натаму, тие осцилации не се секаде рамномерни, меѓутоа ќе треба да се адаптираме на такви услови. Ете ќе се адаптираме, значи да немаме едноставно годишните сезони постепено ќе се менуваат, ќе исчезнуваат, ќе имаме повеќе топли периоди, ќе имаме повеќе топли тропски ноќи, ќе имаме повеќе тропски денови, ќе имаме помалку денови апсолутно со снежна покривка и така сега се намалува снежната покривка на целата планета. Ќе се менува вегетацијскиот период, ќе се менуваат многу други работи во делот на енергијата, во односот на водите, во односот на недостаток за вода за пиење, и да не набројувам ред други работи, импликации кои што би ги имало врз здравствениот аспект, врз земјоделството, врз енергијата и така натаму. Значи многу промени, ние не велам јас дека нема да се адаптираме на такви услови, и тоа сето треба да оди на вистина, ќе оди како процес, но на вистина треба да се обидеме, да се придржуваме на сите оние протоколи што ги носат и во рамките на Рамковната конвенција за климатски промени и така натаму и останатите протоколи кои што... Професоре, веќе гледаме дека тоа се зборува веќе помеѓу граѓаните дека ние немаме веќе како класични годишни доба. Преоѓаме веднаш од зима во лето на некој начин и обратно, или дека го спомнавте снегот. Во Скопје некако полека забораваме што е тоа снег. Токму така, ние како повозрастна генерација, јас барем како повозрастна генерација, значи се сеќавам на периоди во 80-тите и така натаму години, кога навистина имало снежна покривка во изобилство и тогаш не се толку акцентирало прашањето за климатски промени. Дали ние како стануваме се повозрастни, се тоа прашање повеќе се експлоатира во овие години во кои што современи, во кои што живееме и човечката заедница се развива драматично брзо, значи со сите тие индустријски, енергетски, урбани овие развои што се трпат во тие мега градови, мега цивилизации и така натаму. Сето тоа овозможува да и оние држави кои што не се придржуваат на оној протокол и се уште се најголеми емитери на аерозагадување, но дефинитивно сликата која што ја гледаме е таква, но она што, освен ова вие што го кажавте, една од клучните негативни последици од климатските промени се зачестената фреквенција, односно честина на атмосферски екстреми, и не само нивната фреквенција, односно честина на појавување, која што е поизразена и ќе биде уште поизразена, но и нивната силина. На сите атмосферски процеси, вклучувајќи ги од оние од помали скали, како што се торнада, меѓутоа се сепак со голема енергија, до оние најразвиени урагани и така натаму, сите ќе имаат многу поголема силина. Зошто? Затоа што повторно ќе се вратам на она претходно што го кажав на почетокот на емисијата, дека атмосферата има повеќе потенцијална енергија, има повеќе влага, водена пареа содржи во атмосферата. 1 степен загреана, позагреана планета содржи 7% повеќе водена пара, затоа што таа водена пара може да држи топлиот воздух. Таа водена пара и оној топол воздух во одредени услови кога имаме загревање, еве сега почнуваме ние во оној, се наоѓаме пред летен циклус, служи како гориво за расплантување на силни грмотевични бури. Па размислете сега вие кога на целата планета, иако имаме неравномерна распределба на таа водена пара што реков Вишок, сепак во одредени области, во зависност од термодинамичките услови, условите за кои што се формираат такви силни грмотевици, понекогаш тие исти може да бидат навистина разурнувачки, да носат многу негативни последици, бурни процеси, поплави ненадејни, поројни врнежи, силни ветрови, да рушат се пред себе и да едноставно да не се враќаме на наш случај кој што беше налик на вистина на една многу силна суперкелиска бура
која што донесе Тоа такви немили сценарија. За она една огромна поплава која се случи во Стајковци. Да, токму таа поплава која што е редок случај, меѓутоа да напоменеме дека во иднина да не исклучуваме можност за слични сценарија во времето во кое што живееме, климатскиот систем кој што е пореметен и сите оние особености кои што го носи климатскиот систем со своите фидбек механизми и реакции, повратни реакции. Во поглед на уште ова на климатските промени постои едно друго движење, ајде да речеме, кое се занимава со тие теории на заговор. За жал, еден од нив е сега и американскиот претседател Трамп, кој отворено збори за тоа, дека тоа не постои, дека тоа е измислица и така натаму. Што би кажале на тие теоретичари на заговор кои ги прават сите тие и YouTube видеа и така натаму, кои велат не, земјата не се загрева, земјата се лади и така натаму? Да. Вака би одговорил. Значи, климатскиот систем има своја временска и просторна рамка, периодична рамка. Значи, климатските промени се некоја долгорочна рамка, како се менува климата на една област, во однос на режим, врнежи, ветрови, температури и така натаму. Внатре во рамките на тие климатски промени во тој климатски систем има и повеќе годишни сезонски промени влијани, ние ги нарекуваме тие климатски колебања или климатски варијабилности. Ел Нињо и Ла Ниња, подоцна ако дискутираме за нив, бидејќи тоа е актуелно сега за оваа сезона, се исто така климатски феномени. Меѓутоа, со пократка временска рамка, процесите атмосферски и така натаму, тие навистина се јавуваат како резултат на одредени распределба на температурата, на притисокот полето во различни области на планетата, нам не интересира Европа и сите тие промени што се бидејќи атмосферата е нелинеарна, има различни движечки динамички ефекти, се манифестираат како временски појави и во пократко временско. Сега во контекст на ова дали постои, дали веруваме или не, доволно е на почетокот кога кажав дека за се има податоци и затоа податоците се навистина и обработката на податоците на целата планета се навистина огромен извор за истражувања, за аналитика, за согледувања, за проценка, за прогноза, за сценарија. Значи, нема потреба да одиме дали има некој има спротивно мислење, има такви луѓе и добро е да има спротивни мислења затоа што на тој начин и онаа друга, да речеме, фела научна, која што верува во овој концепт, навистина ќе има повеќе мотив за да ги образложи правилно работите како што јас на почетокот кажа. Живееме во време на антропоцен, така се нарекува ова геолошко време. Така го ставили името. Зошто? Затоа што човечкиот фактор е најсуштински за влијанието врз климатскиот систем. Значи, човечкиот фактор. Ги кажав кои се основните примарни причини. Тоа се користење на јаглен, газ и нафта за сите процеси што се. Значи, и во енергијата, во транспортот, во земјоделието и така натаму. Понатаму има и други активности кои што исто така ја загадуваат нашата планета. Сечењето на шумите и така натаму. Земјоделски одредени активности, емисија различни од индустријски капацитети, големи и така натаму. Сето тоа влијае да нашата планета, значи го менува тој енергетски, хемиски состав и така натаму и се манифестира како што се манифестира. Меѓутоа, за тоа постојат податоци дека температурата на планетата просечна во споредба со прединдустријскиот период, пред само 150 години, е зголемена за 1,5 степени и повеќе во одделни области. Но, емисијата на стакленички гасови, за разлика од тој прединдустријски период, прецена CO2, е зголемена за 50%. Ако тогаш, значи во тој прединдустријски период, емисијата во атмосферата и сврлувањето на CO2 биле некаде околу 230 ppm, тоа се единици за емисија, сега се веќе над 400. Значи, зголемените емисии, согласно сите физички закони и принципи за одржување на маса, енергија, количество движење и така натаму, во такви едни услови, дава да планетата има позагреана, значи, температура на површината. Таа е просечна, бидејќи сега ако вршиме ние мерења на различни локалитети на
во различни географски области, ќе добиеме некаде различни неравномерни температури. Меѓутоа, кога ќе направиме осреднување по сите точки каде што се врши мерењето и кога ќе споредиме со прединдустријскиот период, ќе видиме дека температурата драматично се зголемила. И сето тоа влијае како што влијае за да не се повторува. Да, така да на тој начин се демантираат сите оние други концепти кои што се пласираат, за кои што јас сепак не ги негирам, меѓутоа едноставно сметам дека треба реално луѓето да се огледаат и на што да веруваат. Професоре, вие велите постојат екзактни податоци кои само треба да се видат, но за жал овие теоретичари на заговор не читаат податоци, туку најчесто измислуваат тези кои не се базираат врз податоци или докази, туку врз некакви толкувања, квазинаучни анализи и така натаму. Добро, ќе го ставиме тоа. Лето 2026-та, вие велите дека се навестува Ел Ниньо. Што значи? Го слушаме многу често еве тоа во медиумите Ел Ниньо, Ел Ниньо. Што всушност значи Ел Ниньо? Да, сега се враќаме на реалноста. Да. И надвор сме од овие тези што рековте, а реалноста е, значи како што кажав, климатскиот систем има и периодична променливост меѓусезонска, меѓугодишна. Ел Ниньо е феномен кој што се јавува како резултат на периодично загревање или ладење на океанските води во Пацификот, значи екваторските води, далеку од нас, во областите околу Пацификот. Ел Ниньо е топлата фаза, кога површината на океанот се загрева. Ла Ниньа е ладна фаза, кога површината на океанот во таа област се оладува. Меѓутоа, тоа продира и подлабоко во океанската површина, во океанската водна маса и во односот на Ел Ниньо. Се јавува периодично, од 2 до 7 години. Сега, според најновата информација од Светската метеоролошка организација, која што е чадор организација во рамките составена од Обединетите нации, во која што членува и Република Македонија. Значи, таа организација има свој комисии, свој програми и излегува со одредени стейтменти, односно со одредени искази. Неодамна, пред неколку денови, дадено е предупредување до сите институции хидрометрошки во светот, во сите држави, дека 80 до 90% постојат шанси за појавување на Ел Ниньо, кое што веќе почнува да пулсира, да функционира. И токму затоа, јас деновите, пред да дојдам вашата телевизија, подготвив оригинални резултати за ова лето, бидејќи ние претходно јас имав резултати, и тие исти резултати ги анализиравме на една тематска сесија во кабинетот на председателот на Република Македонија и беа доста експерти поканети и сите изнесоа многу убави, значи имавме многу убави дискусии во контекст на екстремните временски настани и во светло на климатските промени, а меѓу другото и Ел Ниньо. Но сега тоа се случи, тој настан пред 2 месеци, така да тие податоци малку застарени. Подготвена е сега нова анализа, истата очекувам дека ќе излезе наскоро во МИА, целосната анализа за летото, што да очекуваме и какви можни сценарија и како да се подготвиме подобро на што треба да нашата држава да обрати внимание. Јас сум и член на Советот за безбедност на Македонија и затоа сум секогаш многу одговорен во контекст на, иако тоа е тело највисоко во државата, сепак во делот на климатските промени сметам дека треба да бидеме многу аналитични, да ги знаеме сите однапред можни сценарија, можни влијанија, импакти, бидејќи во такво време живееме. Она што треба да се стави акцент нашата држава во иднина е како да се адаптираме подобро кон овие атмосферски екстреми, верувајте, и да верува нашата јавност, ќе ги има се почесто. Граѓанинот од поле, тој што работи во поле, или работи на отворено, или во било какви услови, при патување, при вршење на одредена активност, треба да биде информиран навремено околу можните влијанија. Меѓутоа, не информиран во текот на денот,
кога ќе настане хазардот, него да биде претходно информиран, за да имаме одредена слика временска и да знаеме како да ги превенираме нашите влијанија и действувања во нашиот живот. И не само од тој аспект, и од аспект на здравството. Здравствениот аспект, бидејќи ние ако знаеме дека ова лето, а тоа ќе го кажеме подолу во емисијата, ќе имаме екстремни температури, екстремна топлина, серија топлотни бранови, навистина тоа си повлекува со самото тоа и здравствени последици. Топлотни едеми, отоци, топлотна исцрпеност, несвестици и така натаму се она што следува, и затоа треба и од здравствен аспект да ги знаеме ризиците, за да му бидеме да ги превенираме таквите состојби, не да ги превенираме во смисол на информација за граѓаните за да се заштитат. И сега конкретно во контекст на ова Ел Ниньо, наскоро ќе излезе во МИА, бидејќи ние не можеме да раскажеме сега целиот осврт за ова лето што да очекуваме. Граѓаните ќе може да си ја прочитаат во МИА. Сакам да кажам, да се вратам сега во контекст на самите резултати. Али она суштината од тоа. Значи се очекува Ел Ниньо да интензивира од јуни. Ќе има одредени осцилации во самата, да речеме, сензибилност односно на растањето на температурата на површината на океаните, меѓутоа тоа се рефлектира на целата планета. Помалку е засегната Европа, меѓутоа, кога ќе се направат одредени статистички анализи што се случувало во Европа, односно во југоисточна Европа и на Балканот, во Македонија, при услови на развиено кон супер Ел Ниньо, значи, обично се случувале такви сценарија да во Македонија имало суви услови, повеќе суви изразени услови, значи суши, доминантни се сушите, серија на топлотни бранови и екстремно високи температури. По некоја силна гревотевична бура може да ја наруши таа бариера која што ќе настане како резултат на позиционирање на висок атмосферски притисок во овој регион. Значи, согласно овие податоци, поизразено во втората половина на јули, кога јас себе извадив некои само интересни детали, да речеме во јули би имало 17 сушни денови. Сега, значи, има начини како се определуваат тие сушни денови според тој стандардизиран индекс на врнежи, ние го викаме ESP индекс. И сега кога има негативна вредност, тој ESP индекс, значи од 0 па негативните вредности, доминира сушата. Кога има тој ESP индекс позитивни вредности, доминира повлажни, односно нормален период, нормална област, нормален период или повлажен период. Сега, според некој си просечен, да речеме, индекс за суши во Македонија ова лето според Ел Ниньо, односно во рамки на Ел Ниньо феноменот, некаде приближно минус 1,5, што значи дека во Македонија ова лето ќе има умерена кон интензивна суша, значи минус 1,5 е овој индекс. Реков дека околу 17 денови во јули ќе има сушни, а во август околу 12, значи јули втора половина ќе ни биде повеќе сушен, што значи дека ќе има серија топлотни бранови кои што ќе се манифестираат од 15 и некаде средината на јули, па некаде до 15 август. Повторно топлотните бранови ќе бидат поинтензивни со екстремни температури подолготрајни во втората половина на јули. Некаде ќе има пауза околу 1-2 август за Илинден и повторно после некоја промена, претпоставувам јас таков сигнал даваат сите овој мои анализи што се правени детални за оваа емисија, значи не одам неподготвена емисија, и како резултат на тоа очекуваме повторно во првата половина, првата декада на август да интензивира нов топлотен бран. Ова со себе што повлекува? Значи повлекува зголемен ризик од шумски пожари. Значи кога имаме дефицит на влага, значи низок ESP индекс, односно сушен период, во зависност и од вегетацијата, во зависност од топографијата, лендскейп или да речеме областите во Македонија. Македонија е претежно планинска земја. Многу треба да се внимава, освен на здравствениот аспект во односот на овие топлотни бранови, да се внимава и на шумските пожари. И шумските пожари, навистина оваа година, во услови на Ел Ниньо, ќе треба посебно нашата држава да биде подготвена со превентивно делување, согласно сите оние стандарди,
нумерички симулации, системи кои што ги имаат нашите институции, дополнително еве и ние како наука се вклучуваме со секојдневни информации кои што имаат исто така една научна тежина, ако сакаат да ги користат и нашите информации, значи покрај институциите, велам, во тој случај превентивното делување е кога би ние знаеле однапред 10-15 дена кои се тие жаришта, односно клучни области, а тоа може да се определува со помошта на индексот за опасност, метеоролошкиот индекс за опасност од пожари, тоа се нарекува Fire Weather Index, и токму да се знае кои се тие жаришта, да речеме, во текот на втората половина на јули, дали ќе биде Источна Македонија, Југоисточна Македонија, и тука да се действува превентивно, тука да се има опрема на време, тука да се има луѓе обезведување за да не се подметнуваат пожари, тука да се внимава максимално затоа што екстремната топлина со мало невнимание, не да биде намерно, може да биде ненамерно, може да се направи голема штета на ова и да се загрозуваат и животи и нашата убавина што има Македонија во планински делови, во пастишта, во зеленило, во шуми и извори и така натаму, значи водопади. Да, но така професоре, да не зборувам премногу, јас можам да зборувам до Не, ворете, за ова што го кажувате вие пред се во поглед на превенција на тука е сепак потребна една соработка помеѓу институциите која за жал кај нас секогаш ја нема. Ова што го кажавте вие е прилично сериозно како анализано и како предупредување, бидејќи како што велите, не зборуваме само за генералното здравје и опасностите по здравјето. Ги спомнате шумските пожари, кој е еден од нашите главни проблеми во текот на целото лето. Тие шумски пожари не се опасни сами по себе во поглед на огнот, и тие предизвикуваат значителни материјални и човечки ресурси во борбата против нив, предизвикуваат и останати хазарди, влијаат на економијата, но сушата особено, кога зборуваме за сушата, значи веднаш се поврзуваме со производството на храна, исто така со економијата, значи можеби не сме естествено влијание има, тоа го кажувате, да. Влијанието е многу широко, така да можеби и како општество и како држава не сме целосно свесни колку е важно ова што го кажувате пред се за превенција. Вие сте член на Советот за безбедност, тоа е добро, бидејќи тоа е местото каде што треба тоа да се адресира, но потоа тоа треба да се прелее низ спорите на општеството, низ институциите и некако да се прелее во некаква рамка за делување. Така ми се чини. Просто ме ги прочитавте мислите што би сакал јас да кажам. Значи, многу убаво искажано од ваша страна. Значи, во контекст на оваа тематска седница конструиравме и заклучоци. Предлог заклучоци, кои што ќе треба да одат до владата, усвоени се тие, секој момент ќе се достават до институциите, и да има ефикасност, да има, значи, ефективност на она сето што се работи академијата, науката каде што се вклучува и сите експерти. Сега има и експерти, иноватори што имаат убави идеи, треба да ги интегрираме и нивните идеи, значи има такви луѓе. Сега да не ги именувам секој поединечно, меѓутоа во право сте апсолутно. И токму затоа јас не дојдов во емисијата за да тематски се објаснат овие феномени, но напротив, да се феномените да се објаснат во контекст на една аналитика која што е направена со реални изворни податоци. Значи, овие податоци што навистина ќе се запозна јавноста се оригинални, на основа на обезбедени податоци од центри, европски нумерички симулации и така натаму, понатаму обработени за да имаме ние за Македонија одредена проценка, иако тие се на некој начин временски, односно климатски изгледи, тие сценарија за 6 месеци однапред, тоа е долгорочен период за да имаме ние премногу, како би рекол јас, децидна слика за како ќе се развива времето и климата во тоа време. Меѓутоа сепак имаме една убава проценка, бидејќи и самиот председател, односно експерт од Светската метеоролошка организација, тоа може на YouTube да го видите, многу ригорозно упатува на влијанието на Ел Ниньо на светско ниво, дека тоа има широки реперкусии, дека тоа не е така само Ел Ниньо. Бидејќи климатските промени, загреана планета и сега имаме Ел Ниньо дополнително, тоа е зголемен сигнал. Значи, не сигнал во смисол на аларм, него сигнал во контекст на затоплувањето. Бидејќи сега ако имаме ние тренд на зголемување на температурите,
Сега во овој циклус на Ел Ниньо, ние само ќе имаме дополнителен сигнал, односно интензивирање на температурите, и затоа треба многу да се внимава на екстремите оваа сезона, ова лето, а екстремите ги кажавме, да ги повториме ако треба. Екстремни грмотевици кои што може да бидат ретки, сега во јуни ќе има серија, веќе уште денеска, особено петок и сабота за викендот треба да се внимава, бидејќи наидува нова промена, нов циклонски систем со малку поинтензивни врнежи, може да има и негативни последици и така натаму. Ќе има серија, понатаму ќе има втора половина на јуни, може да биде и првите знаци на Ел Ниньо, односно посуво време, уште потопло, првиот, да речеме, топлотен бран, крајот на јуни и така натаму. Сакам да кажам дека денеска такво е полето, мала деформација ќе видите во попладневните часови и конвективен појас на облаци, односно облаци со вертикален развој долж Динаридите, Западна Македонија до југозападна ќе се развиваат грмотевици и најзасегна денеска ќе биде Охридско-Преспанскиот регион долу кон југозапад. Меѓутоа, сето тоа е почетно влијание во однос од она што ни престои, бидејќи веќе приземниот слој на атмосферата се загрева, има влага во атмосферата и постепено одредени услови кои што се значени за кревање на таа влага, тој механизам на кревање, развој, микрофизички процеси и трансформации ќе допринесуваат да имаме, да речеме, и интензивни грмотевици, така да тоа е во контекст на оваа фаза. Следната фаза во летниот циклус, значи јули, август, тоа го кажавме, па дели од септември, треба да внимаваме. Најекстремна топлина, заради здравствен аспект, топлотни бранови, шумски пожари и евентуално во такво едно сценарио, иако ретко пробиваат системите во смисол, знаеме ние да ако 10 дена температурите се интензивно високи, како резултат на суптропски појас на висок притисок, антициклон и пулсирање на топлина од Афричкиот континент, ние знаеме дека во Скопје се создаваат и дополнителни повисоки температури, така наречени топлински острови, односно тоа се центри жаришта меѓу населбите, поединечни населби, региони, делови, парцијални, кои што држат езера на многу топол воздух, 4-5 степени и повисоки од руралните области, и тогаш е неподносливо за живење во таа фаза во Скопје. Во тој период имаме тропски ноки, температурата минимална не се намалува по 20 степени. Имаме тропски денови, максималната температура е секогаш на 35 степени. И така натаму ќе биде едноставно неподносливо. Зама овие работи ние треба на некој начин да ги предочиме, да ги дискутираме и да подготвуваме така наречени сезонски оперативни билтени за институциите, за владата, првенствено за владата, да ги менаџира кризите, Центарот за управување со кризи, институциите сите што се, кризниот штаб на владата и така натаму, да им сервираме информации, одредени дејанија, одредени можни импликации и така натаму, иако има компетентни институции. Јас да не ме разберат погрешно, не се ставам над институциите, меѓутоа и ние како академија, како наука се вклучуваме максимално со својата аналитичност, со своите знаења, затоа што искуството и знаењето се навистина патот до подобрени превентивни дејанија и така натаму. Професоре, многу често се зборуваат нели за закани за Македонија, кои би биле закани по безбедноста, кои се најголеми така опасности, но всушност ова е тоа што нас не се случува во пракса и нешто, бидејќи ние реално немаме некои опасности од, да речеме, од воен тип, од воена инвазија или од такво нешто, од вооружени судари, но ова е нешто што предизвикува најголема опасност реално за државата, повеќе сегменти зборувавме и тука би требало да се посвети на многу внимание. Бидејќи некако еве се приближуваме кон крајот на разговорот, имаме уште 5-6 минути, кога зборуваме за метеорологијата и за метеоролозите. Какво е, бидејќи сте и на факултетот вие, какво е образованието за идните генерации? Ќе имаме ли доволно метеоролози кои ќе ни го кажуваат ова што сега вие ни го кажувате? Така. Она што е суштинско, освен ова сето од ние што го дискутираме, е нашата држава да едноставно има луѓе, односно има
кадри кои што ќе можат во иднина да се носат со сите овие проблеми. Иако можеби според некој метеорологијата како дисциплина не е значајна, маргинализирана и така натаму, меѓутоа кој ќе дојде аспекта, толкување на некое невреме или да се нешто предочи во контекст на некое невреме или некоја временска состојба или некоја ситуација која што се случувало во минатото и така натаму, секогаш тогаш се става акцентот па дали имаме кадри, дали имаме ресурси, дали имаме компјутери, дали имаме радари, дали имаме сателитски обработки, што ни недостига, дали имаме висински мерења кои што ми се исто така потребни во Македонија. Сега, јас стално упатувам, значи каде да одам на телевизија, на вистина, исклучително ова се прифатив заради 24 ТВ, не сум гостувал и сакав едноставно да испочитувам телевизијата и да едноставно оригинално изворно добиеме информации во контекст на ова што го сега зборуваме. Меѓутоа, прашањето околу кадровската екипираност и дефицитот, алармантната состојба со метеоролошки кадри од наблюдувачкиот систем, и не само метеоролошки, и хидролошки кадри, бидејќи тоа се заеднички, значи едноставно суштински во делот на хидрометеоролошкиот мониторинг согласно Законот за хидрометеоролошка дејност во Македонија. Значи, ние сме преполовени, односно Македонија, нема кадри, нема кој да мери, нема кој да оди да мери водостој на реките, протоци, се мачат луѓето затоа што нема доволна екипираност. Исто така, нема кој да врши мерење во основните метеоролошки станици. Иако автоматизацијата ни е драматично поправена нам во овие неколку десетици години назад, ние сепак треба да се потреби на оној конвенционален систем на мерење, бидејќи тој е фундаментален и затоа ни се потребни кадри. Не само среднообразовен кадар, каде што немаме школи овде во Македонија, значи треба да ги праќаме некаде во другите земји и така натаму, ние немаме значи и високообразовен кадар. Преполовени се институциите, односно матичната институција на вистина сега пред некој ден дознав дека има и ќе има оглас за вработување на еден или двајца во делот на прогноза на време. Но тоа не е доволно, бидејќи тоа е значи само парцијално решење. Во рете, супер е тоа да се вработат млади, меѓутоа ние треба да образуваме една серија на кадри од цела Македонија, од локалните самоуправи, по еден двајца заинтересирани, да локалната самоуправа им даде подршка на тие заинтересирани лица и понатаму, ако едноставно имаме 20-30 кадри кои што би се запишале на студии на Природно-математичкиот факултет на Институтот за физика, ќе се организираат тие студии и по нивното завршување сите да бидат вработени за да ние во наредните 4 години нашите институции ги обезбедиме со кадар, бидејќи на тој начин ќе и помогнеме на самата држава да во иднина има кадар и за прогноза на време, да има кадар и за хидрологија, да има кадар и за климатски анализи, климатски прогнози, климатски истражувања, климатски промени, за да има за агрометеорологија кадар, да има за воздухопловна метеорологија кадар. Ако нешто изоставам за моделирање на атмосферата, значи ние мораме да обезбедиме кадар, бидејќи многуумина се, да речам 90% се во пензија заминати и во МНАФ, значи во на аеродромот Скопје, каде што имаме метеоролошка значи навигација и во нашата управа за хидрометеоролошки работи, каде што е навистина преполовен кадрот и има уште неколку мина метеоролози, меѓутоа тоа не е доволно за една држава, каде што метеорологијата е основен корпус на цивилизација и една култура, значи во секое општество метеорологијата се негува. Јас сум сам единствен професор во Македонија на Природно-математичкиот факултет од областа на метеорологија. Што тоа не е воопшто, јас заминувам наскоро, значи мојот професионален дел, меѓутоа треба кадри и високообразовни и оние кои што ќе се надградат и ќе дојдат на факултетот и да вршат понатаму едукација и тоа да си остане во континуитет како една целина. И затоа апелирам и да искористам, ако дозволите, можноста. Да, сега го. Младите сега што размислуваат околу својот позив, и не само младите, него и властите, да размислиме околу овој концепт на заедничко действување со управата за хидрометеоролошки работи, да испочитува академијата, да соработува со академијата, заедно со деканот на ПМФ и раководителот на Институтот за физика, да најдеме една заедничка платформа со информација до владата и со еден меморандум, да излеземе со една сеопфатна информација за потребите
за кадри во Македонија и да го решиме тоа кадровско прашање на еден навистина ефикасен системски начин. И ги молам младите да размислат околу овој позив, да се запишат. Има неколку студиски програми на Институтот за физика, една програма од тие е геофизика и метеорологија. Навистина се студира 4 години, првите 2 години има заедничко јадро, има физички концепти, математика, да не се плашат од тоа, се завршува со малку повеќе напор, не е страшно. Меѓутоа, веднаш по нивното завршување да се определат за која област од метеорологија сакаат, се најзаинтересирани, дали се за временска прогноза, дали се за дигитална компјутерска метеорологија, дали се за климатологија, агрометеорологија, дали се за анализа и прогноза на време или некоја сродна воздухопловна метеорологија, тоа ќе се определат. Меѓутоа, не само да запослиме кадри во управата, напротив, во министерствата за животна средина, да имат и тие метеоролози кои што ќе бидат компетентни, стручни, да едноставно прават анализи, аналитики и во делот на аерозагадување, квалитетот на амбиентниот воздух, и во други некои студиски работи, и во делот на хидрологија, и во градежни институции, и во осигурителни компании, на медиуми. Значи, метеорологијата во ова време во кое што живееме е суштинска. А денеска секој сака да се бави со метеорологија и ние ги охрабруваме сите што сакаат да љубовта и да имаат хоби и сето тоа. Меѓутоа, треба да се има компетенција и стручност за да тоа сте што ќе се кажува да биде компетентно, стручно и издржано, а не сега имаме различни и кадри, и високи, и дури и професори има кои што сакаат да се бават со метеорологија, меѓутоа тоа го прават на една импровизација, бидејќи не ги развиваат суштинските процеси од областа на метеорологија. Добро, професоре, со оваа ваша порака и апел и ќе завршиме. Мислам дека упативте одлични пораки, дека испративте одлични анализи, дека ја објаснивме важноста за сето ова што вие го зборувате и ви благодарам за гостувањето. И јас ви благодарам за поканата.